Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ има став дека немаат став. Тоа е неодговорно. Тоа е несериозно и тоа навистина е голем минус во пресрет на нашата историска шанса и историска одговорност. Ние ветивме и ние тоа што го ветивме го исполнивме. Обезбедивме НАТО покана, обезбедивме почеток на преговори со Европската Унија и ја донесовме одлуката сето тоа да помине преку референдум. ВМРО-ДПМНЕ сиве овие години ветуваше дека ќе гарантира референдум. Ветуваше дека за ова прашање граѓаните мора да одлучуваат. И сега кога тој референдум се случува, тие бегаат, се кријат и немаат став. Во политиката, кога немате став, тоа значи дека немате аргументи. Тоа значи дека немате право. Тоа значи дека знаете дека сте на погрешната страна. Граѓаните на Република Македонија знаат дека зад нас се тешки одлуки. Меѓутоа, одлуките мора да се носат. Затоа што ако не ги решаваме проблемите, тие растат. Денеска Македонија и минатата година беше како изолирана држава на такво дереџе заради 11 години лоши политики. За да ги промениме, мора сите да се држиме до зборот. ВМРО-ДПМНЕ ги излажа граѓаните на Република Македонија. И јас ги повикувам и членовите и симпатизерите на ВМРО-ДПМНЕ да се приклучат на повикот на еден дел од нивните основачи, да се приклучат на повикот на еден дел од советниците на ВМРО-ДПМНЕ, да се приклучат на повикот на некои од функционерите на ВМРО-ДПМНЕ и да ја искористат оваа историска шанса да учествуваат на референдумот кој сите тие го бараа.